Соединетите Американски Држави и Македонија го градат стратегиското партнерство врз принципиелни и пријателски основи. Продолжува заедничката соработка меѓу двете армии, пред се во обуката и ангажманот во мировните операции. Командантот на американските копнени сили во Европа, генерал Хертлинг, на средбата со неговиот домаќин, началникот на Генералштабот на РМ, генерал Котески, и со министерот за одбрана Бесими, со пофални зборови за македонските мировници и нивниот придонес во градењето на светскиот мир. But I also have a personal reason. И имам уште една лична причина поради која што сум задоволен што сум тука во Република Македонија. Јас имав можност да служам заедно со војниците на армијата на Република Македонија во Ирак и на мојата последна посета на Афганистан видов дел од вашите војници. Можам да кажам дека тие извонредно работат својата работа и донесуваат мир онаму каде што се распоредени. Началникот на Генералштабот на РМ, генерал Котески, го информирал генерал Хертлинг за трансформацијата и постигнатиот степен на реформи во армијата, за новата структура на силите и за приоритетите за годинава. Понуден е армискиот полигон Криволак за изведување заеднички вежбовни активности на единиците кои што се подготвуваат за учество во мировните операции. Нашиот полигон Криволак со неговите капацитети и можности биде еден од полигоните за обука не само на единиците од земјите во регионот, него исто така и на простор каде што ќе се изведуваат заеднички вежби и обука на декларираните единици кои се упатуваат во мировни мисии. За време на дводневната посета на државава, командантот на американските копнени сили во Европа ќе ги посети Полкот за специјални операции, воздухопловниот винг и Воената академија Михајло Апостолски.